Фудбалерите на Тетекс го задржаа максималниот ефект на домашен терен, откако го совладаа Арсими од Чегране со 3-1. Фудбалерите на Тетекс забележаа нова победа на домашен терен во рамки на седмото коло на Третата лига Запад. Тие на домашен терен го совладаа Арсими од Чегране со 3:1. Иако гостите пружија солиден отпор и сѐ до последните моменти од натпреварот, прашањето околу победникот беше отворено. Тетекс поведе во 18-тата минута со погодокот на капитенот Маријан Билбиловски, но само 2 минути подоцна, гостите возвратија со одличниот погодок на Ерсел Дико, кој од 30-тина метри успеа да го изненади голманот Настевски. Во 44-тата минута Бојан Михајловски со глава стрелаше прецизно во мрежата на Арсими, откако доби одлична асистенција од Билбиловски и го доведе Тетекс во водство 2:1. Во второто полувреме играта како да спласна, а конечните 3:1 за Тетекс беа поставени во 89-тата минута, кога повторно Михајловски успеа прецизно да стрела во голот на Арсими. Пред почетокот на првенството реков дека оваа Трета лига не е толку слаба како што владее некое мислење помеѓу навијачите. Ова се докажува од натпревар на натпревар, дека сите екипи играат добро, дека ако не одиграме со 100% од своите можности, дека многу тешко се доаѓа до победа. Во овој момент сакам да честитам на двете екипи за коректноста во натпреварот, а воедно честитам и на моите момци кои што се бореа храбро и им пожелувам и понатаму да продолжат во ова темпо, ако сакаме да оствариме нашата цел, враќање во Втора лига. Знаеме дека ова коло играме со Тетекс, еден добар организиран тим, тим што има амбиции за влез експресно во Втора лига и добро се спремивме и нормално екипата на Тетекс беше многу подобра и ги искористи нашите две грешки што ги направивме и во првото полувреме и во второто, значи на крај на првото полувреме и на второто. Требаше да земаме еден резултат позитивен, али на крај изгледа дека Тетекс е подобар и заслужено победи. И од име моја и на клубот им посакуваме многу успеси и на другите натпревари да ги реализираат амбициите што ги имаат. Вчера се одиграа уште два натпревари од седмото коло на Третата лига Запад. Во дербито на колото, Беса од Добридол на гостински терен го совлада кичевски Напредок со 3:1, додека Трабзонспор дома беше подобар од Нераште со 3:0.